Благодарам. Почитувани колеги пратеници, почитувани медиуми, колега Павле, председателе, на добар пат си да стане судија дефинитивно. Јас за прв пат учествувам на оваа комисија. Не ццкајте, колешки, првиот пат кога ми се одземаше имунитетот, ја следев седницата од дома и не бе во можност да присуствувам, а многу сакав, поради состојбата која ми беше наметната поради самото приведување во 5 часот наутро. И сакав да ве гледам во очи кога се соочувате со одлуката да одземете имунитет на колега пратеник. Сега сваќам дека оваа седница на одземање на имунитет станува пракса и колега Павле, сваќам дека е ова што денеска се одвива во собранието е толку многу ниско, толку нечовечно, толку неколегијално. Велите функцијата пратеник е највисока функција во државата. Не, до толку ја девалвиравте, што ќе објасниме после овој мандат на наредните пратеници. Многу ниско. Премногу ниско. Сакав да ве запрашам уште тогаш. Дали знаете што значи во 5 часот наутро да ве разбудат и да ве приведуваат пред своите деца? Одземањето имунитет минорна работа тогаш. Знаете што? Еве, во очи ве гледам. И најискрено од душата ви кажувам, најколегијално, не ви посакувам да го доживеете тоа. Најискрено. Знам дека сте ставени во ситуација да го изгласате ова. Втор пат за колегата Љупчо Димовски. Заедно бевме во траурната ситуација која не приведува во ист ден. Знаете дека првиот пат Љупчо не беше најден дома. Не му ја скршија тогаш вратата. Вчера му ја скршиле. Дали е човечки тоа? Самиот се пријави во станица. Самиот. И на полицајците што ме приведуваа, им реков, донесете покана, јас уредно ќе се појавев. Во ниту еден момент бевме со обвинителни акти за терористичко загрозување на уставен поредок. Разговаравме искрено со Љупчо, со групата од 6 пратеници што бевме приведени. Во ниту еден момент немавме желба да избегаме од нашата држава. Не можеш да повториш дело кое што не си го сторил, зборам за мене лично. Болно е ова и ниско што ни се случува, колеги пратеници. Само во еден дел од вашите мисли, во еден мал дел, замислете дека не дај Боже утре може да се најдете од другата страна. Павле вели не е лесно од таа страна да се симнува имунитет. Верувате дека од другата страна е уште многу потешко. Сакам да предочам нешто што говореше колегата Павле. Цело време некако апострофирате и сакате да прилепите етикети дека ние го попречуваме судот да ги спроведе постапките. Напротив, сакаме да ви укажеме на можноста дека вие како пратеници, колеги пратеници на Љупчо Димовски, дека со гласањето за против одземање на имунитет, вие не го попречувате судот да се продолжи постапката. Туку му давате можност достоинствено да се брани од слобода. Ви укажуваме на таа можност. Проширете ги малце гледиштата, ќе ве замола. Ниту го презентираме однесувањето на Љупчо Димовски со цел да ја попречиме вашата деловничка можност и должност, туку сакаме да кажеме дека тој бил обвинет претходно за многу повисоко и потешко дело, во ниту еден момент не помислил да бега, во ниту еден момент не обструирал да не се појави во судот, на рочиштата во судот, зарем сега би бегал за нешто што е пониско. Знаете ли што значи терористичко загрозување на уставниот поредок? Мозокот ќе ви излета од глава кога ќе ви го прочитаат во 5 сат наутро. Еден од обвинителните акти е дека сме ја загрозиле безбедност на македонскиот народ. Ќе ве молам, ако јас сум загрозување на безбедност на македонскиот народ, тогаш не знам другите што би биле. Јас ќе ве замолам уште еднаш да размислите пред да донесете одлука. Чисто колегијално, чисто човечки, чисто на висина на пратеничката функција.
дали да се симне имунитетот на Љупчо Димовски. И Павле, на крајот сакав да те прашам. Еве во очи да те гледам и да те прашам. Има ли правда? А има ли мир? Нема одговор, колеги. Тивко е на ножот.